Голема концертна промоција на новиот албум на SARS, иконе поп културе, најбараниот авторски бенд во регионот и едно од главните имиња на новата српска сцена, SARS, ви ги представува хитовите кои веќе поставија нови рекорди. Гостин, со нешто поинакво, омилениот нов артист на домашната сцена, Тајзи. 10 април, Експо Центар Скопје, SARS, доаѓаат со иконите на поп-културата. Влезници во продажната мрежа на МК Тикетс, Југотон и салоните на One. Промо цена само до 1 април 250 денари, предпродажба 300, на врата 350 денари.